Сојузот на синдикати на Македонија во среда ќе протестира за минималец од 600 евра и зголемена работничка плата од 100 евра. Како се одвиваат подготовките? Колкава е поддршката и очекуваат ли синдикалците протестот да го материализираат? На овој протест имаме голема поддршка, бар до сега, што од членството, што од граѓаните, и неслучајно нашиот повик е до сите работници и граѓани да учествуваат на овој протест, за да докажеме дека имаме едно незадоволство заради тоа што платите се мали, а цените во маркетите се доста високи, инфлацијата е голема, значи преку 4%, и веќе стандардот на граѓаните е во знак прашање како можат да опстанат во еден месец да го истераат крај до крај. Така да мислам дека ќе има добар одзив и се надевам дека ова ќе ги натера и едната и другата страна на Економско-социјален совет да се седне и сериозно да се разгледаат сите овие проблеми кои што ги тиштат граѓаните. Според Слободан Трендафилов, претседател на ССМ, 200.000 работници во државата земаат минимална плата, што е премалку за живот, бидејќи минималната потрошувачка кошничка е 66.413 денари. Зголемувањето на минималецот може да биде погубен за илјадници фирми кои едвам егзистираат, а особено за оние кои се дел од проектот за самовработување. Според независни проценки, станува збор за повеќе од 10.000 фирми. За нив, вака високиот минималец би можел да биде погубен. Дали синдикатот во предвид ги зел овие компании? Ние исто така сме ги разгледувале и тие моменти и неслучајно бараме ова и владата се не дистанцира од овој процес, така да и за нив да најдеме решение, дали тоа ќе има одредени субвенции за нив, дали ќе има ослободителни плаќања на одредени давачки кои што ги има, како што најнормално ги има и во индустриските зони. И во тој случај ние ќе ги разгледаме сите опции како за тие компании кои што се трудоинтензивни, занаетчиски или било кои други, кои што, на пример, имаат помали примања и доходи, така да мислам дека и тоа сме го разгледувале, но тоа се разбира, ќе се седне на маса и ќе се разговара кој и колку може да и за кого да се нешто направи за да може и тој да покачат плати на оние кои што им се вработени во оние мали фирми. Протестите, велат синдикалците, се вовед и во друг вид на незадоволство кој тие го планираат, но детали не откриваат. Од друга страна, од партиски, но и владини извори се потенцира дека протестите на ССМ се политички мотивирани, без да се води сметка за последиците по економијата.